сограѓани. Ние сме луѓето кои ќе го урнат зидот. Јас, Јани Макрадули, се кандидирам за градоначалник, затоа што сакам да го градам Скопје во согласност со желбите и очекувањата на граѓаните. Мојата визија за подобро Скопје е кога само граѓаните одлучуваат. Желбите на еден човек да ги замениме со скопски дијалози, кои ќе не донесат до заедничко решение што е најдобро. Анонимните заљубеници во барок да ги замениме со победници од меѓународен конкурс. Скопје не мора да биде најзагаден град во светот. Во Скопје може да се дише со 500.000 метри квадратни нови зелени површини. Скопје мора да биде безбедно. Ќе вклучиме училишен полицаец за да тепачките во школите станат минато. Ветувам, веднаш ќе ги намалиме за 5% сите комунали и даноци кон градот. Придружете ми се, вклучете се, заедно да се избориме. Имаше ли Скопје воопшто градоначалник во овие 4 години? Имаше. Ама тоа не е Коце Трајановски, туку како и сѐ друго во оваа држава Никола Груевски. Тој преку грбот на скопјани и третирајќи го како приватен експериментален полигон нашето Скопје, ги лечеше своите комплекси и фрустрации. Зарем некој може да поверува дека барокната наезда врз Скопје е резултат на естетските критериуми и архитектонските афинитети на Коце Трајановски? Зарем некој може да помисли дека монументалните споменици, воинот на коњ, на таткото на воинот на коњ и мајката на воинот на коњ и сопруга на воинот без коњ е личен белег и резултат на историската опседнатост на Коце Трајановски? Овие избори се можност со гласот на народот да и се одземе легитимитетот на оваа власт, да се отвори патот кон предвремени парламентарни избори не после септември, туку многу побрзо, веднаш. Иднината сега. Време е. Сојуз за иднината.